преостануваат уште неколку дена до новата 2024 година, но речиси не се чувствува новогодишната еуфорија, додека пак останатите градови од внатрешноста на државата се украсени и владе еуфорија која се очекува за овој период од годината. Дел од анкетираните граѓани во Скопје, незадоволни. Ја се вратив неодамна пред една недела од Прага и што да ви кажам, како е украсено, какви елки, како свети. Ова може и некоја елка малце да е поубава, ова е тем доаѓа ко чоја она зелената, па да се залепил, па да е елка, ама требаше малци порано да се украси градот, атмосферата е поинаква жалост, па да стават лампиони, па деца да дојдат, па самите тие да редат лампиони, такви акции малце се направат, деца да се вклопат во тоа. Вака жалосно, пусто е, погледнете, ништо не свети, ова недовршено ова вака. Од згора и маглата и така да не е атмосфера ова пред новогодишна атмосфера. Тоа ви кажам, многу слабо за разлика од другите години, али тоа е тоа. Што да кажам, можда и пари нема да одмори ради тоа. Скопската метропола со новогодишните елки е причина за шагување во регионот, јавно во медиумите на социјалните мрежи. До сега, од град Скопје не известија која фирма е задолжена за украсувањето.